Сега се барања поново, други. Пошто инфлација ги зеде тие 3500 денари. Не важат више. 5000 тражиме линеарно покачување на секој пензионер. После законот за минимална пензија. Сега е покачен на 20.000. Минимална пензија. Време е више да се застане на пат на тие што сега не газат. Веќе не турнаа. Еве поскапуваат сите производи. На ниво на Република Македонија имаме формирано тело и ќе работиме, и барања поднесаме. Поднесено е барање до претседател, до премиер, до Тренчевска, министерката. Ние градевме и ќе продолжиме да градиме и да оставиме на нашите деца, на нашите внуци, и треба и тие да излезат со нас тука да протестират и да ни помогнат на нас сите. Само така можеме да успееме. Единствени да бидеме во барањата и да знаеме да имаме еден достоинствен живот за секој пензионер. Ние бараме да се зголемат пензиите. Тие пензии ќе ви бидат обрачунати во коефициенти понатаму. Луѓето од големите пензии, луѓето со големите пензии не се сложуваат со нас, бидејќи ние го црпиме буџетот на пензионо. Не се секирајте, има соберено пари во фондот од нас, не од нив сега. Сега има нови пензионери кои го црпат фондот. Бараме подитно да имаме средба со господинот Ристо Бошков денеска. Од тука ќе тргнеме двајца по двајца и ќе појдеме кај него, да му ги дадеме нашите барања на рака. Само линеарно покачување може да дојде до повишување на вашите пензии. Инаку, на друг начин не можат да се изедначат. Тие ќе одат горе, ние пак ќе бидеме за опстанок. Ако не ќе линеарно скалесто, на пример, тие со пониски пензии, на ним да им се качи 50%. На овие 20.000, на пример, 20% или 30%, а на овие па 5%. И она кој да дојде и фонд да не го оштетимо, и тој. И они и тој не го прифатива, него само с 5,3. С 5,3 сваки ден цене расти. И за њум цене исто, а за њум могало е устав да се менја за краток период, а за нас тоа е методологија со години го влече и па ништо не бива од њум. И само на тај став и нема друг став. Ги повикувам сите пензионери и идни што ќе дојде всек и помлада генерација, пошто еден пут се донесе закон, на 10, 15 години или 20 години еден пут, сви да не се придружат и да дојде с нас што помасивно да се собереме и да ги реализираме наши барања.